Другари, идеме одма второ видео. Второ видео, додека сме загреани, идеме второ видео и 15 минути. Значи, вашите, ово е најомрзена тема на мојот канал и најмалку прегледи имат видеата. Значи, погледнете, али ако нека, немаме геймери. Брат, све се ожени, све е со девојки, многу е побитно тоа, разбирате? Пари екстра не ви требат, значи, супер е. Гледајте, братче, Sandbox 197 виделе, значи, нема македонци шо на Breaking News чим 197, значи, там никој го нема тај, освен овие 197 токено. Гледај, 63, 33, Македонија второ место, 63, 33, 46, 56, 89, е, ово е едино сликичката тука, валјда 176 се излажале да видат и 154. Значи, Кардано највеќе ги интересира, значи, македонците држат највише Кардано. Еве, за Зил никој не го интересира, супер, ќе си испуштите airdropо и ќе си одете на работа до 67 години. Рано, брза аналитика, 354, кратко видео, кратко видео, 354, тоа е македончето, кафе шема и бош муабет. Иначе, за тие што имат гейминг брейн, мозокот што ја работи 200, другари, баш преска на Славчо му бев пишал, и он ми пишал: „Абе, брат, не е pay to earn, туку е play to earn.“ Да, до сега беше Sage Labs pay to earn, значи, затоа што ја не играм автоматски програмата, pay, купиш флотата, Славчо ми ја направи, дозволено е автоматски да копа, чекај, брат, многу лошо седам. Светлото ми паѓа од лош агол. Значи, беше pay to earn, значи плаќам, купувам флота и на автоматски ми прае, флотата моментално ми прае 25 долари на ден, значи нападна на берза 25 долари на ден, имам голема флота. Сум презадоволен, другари, значи, у бул маркет чувам го тај, кажи го, еве, ја често ги покажувам. Чувам го тај, чекај, не е целосно прикажан. Тоа па не е конектирано сега. Значи, не е целосно прикажан. Не е ни ископан. Чекај. Другари, и чекај, се надевам дека снимам, нема да го прекинав. Не сум го. Еве, другари, 7 милиона гориво на ден. Некош е 7,5, некош е 8. Значи, на ден 7 милиона гориво, не го продавам. Чувам го сега за сега. Еве, тука гледате, играам, тестирам и Холосиум. А што ми беше мобето? Еве, другари, да не мислите дека лажам, гледате, sell, имам 461.000 Атлас. Уште не сум ги добавил сите. Пола милион имам Атлас соберено и тука имам у портфолиото имам уште, колку беше, 1,3 милиони. Имав 1,5, ама купував некои работи, значи 1,3 милиони. Така да, супер е. Ќе гледаме, ќе видам на колку ќе успеам да го продавам, али мобето е, другари, значи, гледате, значи, од сега пуцачината не е веќе само се пукате за experience и го отклучувате профило, нели, други оружја, да речеме пиштоли, снајпер. Сега имате исто, нели, разни делови од телото, значи, појак армор, појаки чизми, тие што литат, значи, гледај, тука имате веќе и, гледај што вика, од 29 до 31, еве, јас сега место да играам, гледаш, треба да снимам видео, губам. Од 29 август до 31, за овај викенд, 100 experience е еден линк. После, валјда ќе го пишува дабл, значи, сигурно ќе го намалат, значи, 50 experience ќе биде, валјда, не знам колку ќе биде, мозокот ми е блокиран сега моментално. Значи, инк, чекај, што зборам ја, double XP weekend, 100 experience, еден инк. Значи, после сигурно ќе намалат 100 experience да биде пола инк. Збркав се. Паѓа ми концентрацијата, второ видео и да се концентрираш, ако може да лупнам некој глупост да ми простите. Значи, ink is tradable and required for browser game players. Значи, инк, како јас што верувам, сите тие што играат пуцачина, ќе го стават после на маркето инк. Више го имаше, мислам, зашто не го отворив. Во кој сектор е ставен само? Ќе идеме resources. Дали е ставено у ресурси или дали е ставено... А, те го ја. Значи, у resources веќе е додаден ink, значи, додаден е и што значи тоа, тие сите што играеме Sage Labs, другари, сите што играеме Sage Labs, ќе можеме да правиме, сите што играеме Sage Labs, фактички, ќе треба да играеме, еве тука кој е стаен, значи, double, сите што играеме Sage Labs, ќе треба да играеме пуцачина и целиот ink што го добиваме, фактички ќе оде на маркето. Чекај само на секунда. Другари, јас извинам, тоа треба да го ставам на копче да се паузира, за да не ми се гледа тоа кога ќе ја дигам програмата, ама вака ми е ставено затоа што многу пати пробам така и целото видео сум го уништил. Така да, кажи го, другари, имав еден гостин дојде и затоа прекинав видеото. Чекај да ставам тука resume. Значи, тоа е distraction. Другари, веќе е имплементирано. Јас извинувам, имплементиран е веќе ink. Значи, пукате се за 100 experience, другари. Чекај бе. Пукате се за 100 experience од 29 до 31-ви еден ink. Тај ink ќе ви легне на wallet. Не, не, моја грешка. Зашо, брат, него... Другари, натаму ќе го сменам тоа копчето да не се гледа, али ништо. Значи, еве, другари, значи, у самиот Epic Games кога ќе влезете на пехаро, на пехаро, еве, имам 257 и е заклучен. Значи, зашо е заклучен? Значи, имате, ќе играете цел месец, ќе ви го дава у wallet да се гледа, ама ќе е заклучен затоа што тимот од играта ќе истражува дали играете ферски. Оти овоа е реална економија, со реални пари, некој тука е купувал карактери од 30 долари rare, од 50 долари epic, од legendary на 150, 160, 170 долари. И бесплатните се, мислам, бесплатните, овие што се обичните се 3 долари, значи некој е давал пари за таа пуцачина за да играе, другите се, нели, улезеле бесплатно и тие уопште не ги е гајле. Со код се улезени и ќе сакат на брзина да направат ink и да го продават на маркетот, нема да биде тоа така. Значи, да дојдат, бесплатно се улезеле со мој код или со самиот тест, free тест што го има играта, и ќе сакат да дојдат на брзина, не ги интересира правила, ќе сакат да се пукат, ќе сакат да направат што побрзо и нефер, на пример, група на луѓе ќе се соберат, што повише да направат experience, што повеќе да добијат ink и да го префрлат на маркетот. Тоа нема да го биде оваа игра. Ово е реална економија и еден месец ќе се држат заклучени. Тимот ќе провере дали вие сте играле фер, дали сте играле легално по правила, дали сте играле у таа пуцачина. И тогај ќе ви се отклучи, кажи го, ink, и тогај ќе биде достапен да си го префрлите, тоест ќе ви е одма достапен на, или ќе се префрле на wallet-от што ви е на веб пејџ играта, и ќе можете да го трејдате, да го продадете или да си надоградите нешто у Sage Labs, или ќе видиме у кои други делови од играта ќе биде имплементирана. Значи, нема тука детска игра, ама јас седнав, пукав се, добив experience, од таа experience качив ink и чекај, ќе земеме тука, ќе фармаме, ќе правиме чуда, ќе се собереме едно два-три луѓе, ќе изфармаме и ќе го продаваме на маркетот. Тука не, џаби ќе играете, уште сега да ви кажам. Џаби ќе играете ако планирате да ги прекршувате правилата, гледате, тука има заклучено катанче и нема да биде отклучено ово. Може да речеме 300 да стигне да се отклучи катанецо, еве, тука имаме некоја жолта линија, ама па нема да биде достапен, едно е у Epic Games, у wallet-от, друго е на маркетот што ви покажав тука, друго е на маркетот тука да се појаве, значи, друга е тука да се појаве, у овај wallet фактички треба да се појаве, у tokens, значи, валјда, дали ќе биде у tokens или ќе биде у collectible, ќе видиме. Значи, нема толку лесно да знаете луѓе да толерират они да вие си фармате, да си фармате и да го продавате тоа и да го нарушувате на луѓе што се инвестирале во играта или луѓе што си купиле карактер. Се повеќе и повеќе играчи има за да фармате. Едино малку падна бројката за тоа што, како се вика, многу луѓе играат Колосиум, таму е 35.000 долари наградата, значи проба да ги да ги решат овие dailies и story, чекај, да ги решат dailies и storyline, има мисии, и се борат, еве, јас сум ранк, еј, само што ми падна, машалла, супер. Јас сум ранк 589, само што ми пратија Z Atlas 5465. Чекај бе, тоа го немаше до сега. Z Atlas. Зар тоа е новиот Zing? Тоа е ново бе, 5469. Не знам, другари, ово треба да го истражам. Само што се отклучи ново нешто, тоа пред тоа го немаше. Z Atlas 5469. Или, чекај бе, чекај, џајс се израдував. Да не е дека ми е волето. Не, изгледа го сменија. Тука имаше понапред волет. Не, ја успеав да ја крашнам играта. Нешто имплементираа сега, нешто имплементираа и, брат, ја успеав да крашнам. Значи, нема, другари, не може да го отворам. Имаше волет тука со кој се гледаше колку имам Атлас. Сега моментално не ми го дава, успеав. Нешто имплементират ново, ќе го видам после. Ќе го видам после. Другари, се повеќе и повеќе играчи има, се повеќе се собираме за да фармаме. Чекај да видам дали нешто друго имам објавено. Ама чекај, ово не е кај мене на. Еве и Цизи вика да не се продава. Значи, чекај, шо имаше нешто друго сакав на брзина. А, тука ово е многу јако видео. Ово е многу јако видео, луѓе, треба да го пуштите. Значи, без паника, Zing се натпреварува со Солана. Значи, превршувам го видеото тука, другари. Тука завршувам, чекај, шо беше тука финта? Да, тука Shotgun му прават, на Shotgun го коригираа, беше многу јак. А еве тука, луѓе, сум прво место на светско ниво у убиства со бомби, значи, ако видите бомби литат на мапата да бегате, значи, прво место, барем си го имам принт скрин. Тука имам 257 и тука сум, Мирче Батомиро е прв со убиства, јас сум втор, 49. И фактички највише инк, мислам дека највеќе инк освоиме. Да, значи супер, другари. Значи, ја сум у нешто второ место и у нешто прво. Е, оваа слика е многу јака. Разлистајте често, е, тука беше драмата со Sandbox и не знам, најискрено не знам што ќе се случи. Разлистајте го и кај мене, Крипто Гуги профилот на Твитер. И, другари, тоа е. Сега, еве, сега ставам го и ово видео и ќе пуштам да фармам инк. Значи, да не го испуштам до 31-ви, да видам колку ќе се нафармам инк. А после, октомври, ноември, декември, следува исто многу големо фармање за Zing, за тај токен ќе се бориме, ќе видиме и колку инк ќе добиеме, ќе добиеме колку експириенс и, брат, планирам сериозно да играам тие три месеци, за да видам колкав airdrop ќе направам. И, другари, паѓа ми концентрацијата, мислам само на пуцачина, сега ќе напишам на тимот да видам дали играат, они сигурно играат, фармат и чао, другари.